Зошто Синот Божји доаѓа кај нас да живее меѓу нас како сиромашно и беспомошно дете? Тој доаѓа кај нас со празни раце, но ни се дава себе си, највисокото и најважното нешто што можел да ни го даде. Во него е вклучено сѐ што ни треба, бидејќи во него Бог живее со сета своја полнота. Кога го примаме, имаме сѐ што ни треба и го имаме во изобилство. Зашто тој е светлината што ја растерува темнината во светот. Тој е нашиот мир. Тој е вистина што не ослободува. Тој е лебот на животот. Кој јаде од овој леб, кој во својот живот го прима Христос, вечното Слово на Отецот, тој прима живот. Тој самиот ќе каже за себе, кога ќе порасне и ќе го даде својот живот како откуп за мнозина, дека тој е воскресението и животот. Едноставно кажано, тој е повеќе од целата среќа на светот, зашто тој е љубов, која сама не прави благословени и ни дава живот. Сѐ што копнееме ни е дадено во ова дете. Браќа и сестри, на сите ви посакувам среќа и радост од новородениот кнез на мирот. Честит празник Рождество Христово, Божик и благословена Нова година. Христос се роди.